Здраво, драги мои! Добро дојдовте во семејна соба, водена од мене, Александра. Како сте ми денес? Се надевам дека сите ве наоѓам во одлично здравје. Денешната тема е многу интересна, имено ќе говориме за родителството, како една од најтешките, најпредизвикувачките, но воедно и најисполнувачките улоги. Барем за мене. Како сте? Добри сте? Се надевам дека удобно ќе се сместите во столчето и промптно ќе ме пратите. Видете, родителството, за среќа или за несреќа, не доаѓа со техничко упатство. Децата на овој свет доаѓаат така невини, искрени, убави, паметни, но верувајте дека ние родителите сме тие што ги облекуваме. Имено, можеме да кажеме дека дечињата се една маса која што ние родителите со нашите вешти и умесни раци ги облекуваме и ги претвораме во едни прекрасни личности. Па да видиме што е тоа родителство, какви родителски стилови разликуваме и така натака. Видете, додека се подготвував за оваа емисија, прочитав доста стручна литература и размислував во која насока да ја водам емисијава и се решив да биде најкратка, наједноставна, со прости и јасни зборови, за да може секој од вас да ме разбере. Па класификацијата денеска која што ќе ви ја кажам, или поделбата на родителските стилови е на 4. Наједноставни, најпрости. Оваа поделба се однесува според Јана Баунринд. И првиот стил родителски е авторитарниот. Што ви им подсетува овој авторитарен збор, вака како ќе го слушнете? Мене ме подсетува на некоја личност со силен авторитет. Каков е овој родителски стил? Па да ви кажам еден од најпредизвикувачките. Зашто велам најпредизвикувачките? Затоа што овој родителски стил се врзува со премногу малку топлина и премногу граници и премногу правила. Да се расте во вакво семејство и да се расте со вакви родители е навистина предизвикувачки. Немојте да ми се налутите, но вакви примери среќавам во семејства каде што некои од родителите се или воени лица или се полицески службеници и така натака. Затоа што можеби со одредок на дисциплината го научиле на работата па го пресликале во семејството или како и да е. Што е карактеристично? Ова се строги родители, со ригидни граници, огромен број на правила, огромен број на очекувања. Но што се случува со потребите на детето? Дали неговите потреби се задоволени? Дали неговите чувства се ислушани, уважени и прифатени? Апсолутно не. Постојат правила, ригидни правила, кои што мора безусловно да се почитуваат и доколку не се почитуваат, што следи? Следи казна. Верувајте ми, понекогаш овие родители ги поименувам и како машина за мелење на месо. И ги ставаат децата во машината и ги мелат. Како ги мелат? Не дословно, не физички. Со своите постапки, со своите однесувања, со својот ладен и дистанциран однос. Видете, љубовта е двонасочна. Така да тоа што ќе го дадете, тоа ќе го добиете. Но да се вратиме и на родителскиот стил. Што прават? Како воспитуваат овие родители? Поставуваат правила, очекуваат слепо да се почитуваат, без никакво образложение, без никакво објаснување. Во која насока се движат прашањата? Затоа што јас така реков. Се додека живееш под мојот кров или во мојот дом, ти ќе играш по моите правила. Дали ви се ова познати реченици? Дали ви се ова познати слогани? Можеби вие сте ги слушнали од вашите родители. Но да видиме. Дали овој родителски стил се карактеризира со некакви предности? Па секако. Видете, децата кои што растат во вакви семејства, кои што се воспитувани од вакви родители, развиваат силно чувство на дисциплина, силно чувство на одговорност. Но понекогаш имаат и потешкотија. Какви потешкоти, какви ризици? Огромен страв од грешка. Значи, пред да преземат некаква активност, пред да стапат во некаква акција, они 10 пати или 10 милиони пати ќе ги размислат сите чекори како би ја превенирале грешката. Понатаму, понекогаш може да се однесуваат премногу покорно, значи слепо да се покоруваат, или премногу бунтовно, бидејќи тој притисок не можат да го издржат, па идат во другата крајност. Понатаму, имаат потешкоти во воспоставување на доверба, понатаму во подоцнежните врски, говорам интимни врски, партнерски врски, така натака, имаат огромна потешкотија да регулираат својата емоционална блискост и далечина со својот партнер. Не дај Боже, особено во периодот на адолесценцијата, ваквите деца и адолесценти добиваат суицидни мисли, па влегуваат во суициди, често пати бегаат од дома и, генерално кажано, имаат ниско просоцијално однесување. Одиме на вториот стил. Вториот стил на воспитување е попусливиот или премислив родителски стил.
Овој се карактеризира обратно од претходниот со премногу љубов, премногу внимание, премногу нежност, но што недостасува? Недостасува структура, недостасуваат граници, недостасуваат правила. Па децата какви вредности усвојуваат? Усвојуваат дека се што ќе посакаат, апсолутно треба да им припаѓа на нив и нивното нешто што го побаруваат да биде задоволено. Па гледате сцени во маркети, во трговски молови и така натака. Како децата се фрлаат доле од плочки. Сакам ова, сакам она, па ќе се треска, па ќе плаче, па ќе вришти и така натака. Они се одлични негователи, но многу лоши родители. Зошто? Јас не велам дека децата не треба да се почитуваат и нивните емоции да се уважуваат и нивните се одговори соодветно. Но видете, доследноста е многу битна работа, така да во овој родителски стил апсолутно не можеме да кажеме дека станува збор за некакво воведување на правила, некакви обраци на однесување и почитување на граници. Во стресни ситуации ваквите деца лесно го губат лото под земјата, значи не може да се себе регулираат, немаат контрола врз емоциите и чувствата, токму поради отсуството на структура. Предности. Кои се предности? Освен што се емоционално исполнети со љубов и внимание, можам само да ги нагласам ризиците, а тоа се, како што кажав, живеат со едно доживување за себе си и другите, дека се они кралевите и принцесите на оваа планета, дека секоја и една најмала единствена желба нивна треба да биде задоволена. Со каков ризик се соочуваат? Со животот, со реалноста, со свесноста, кога ќе излезат на улица, кога ќе видат дека животот не е таков и дека другите луѓе не ги доживуваат како што ги доживуваат родителите, веќе се во голем проблем. Се движиме понатаму низ родителските стилови и идеме до третиот или негрижливиот или занемарувачкиот, кој се карактеризира со малку топлина и многу правила. Видете, за ваквите родители јас имам доживување дека тие се постојано заглавени во своите мисли, во својата глава, преокупирани со своите проблеми, само се оние единствените кои што имаат некакви потешкоти, ретко и во исклучителни ситуации се свртуваат кон детето да го прашаат или да удоловат некоја негова потреба, некој негово барање и така натака. И смета дека родителството се движи во насока на задоволување на биолошките потреби. Односно, тоа се потреба за храна, за облека, дом, што знам, чевли, обувки и така натака. Воопшто не се заинтересирани за емоционалниот развој, па често пати дури се и физички отсатни. Како реагира детето? Како се однесува во ваквите семејства? Знаете како? Тоа е емоционалниот регулатор, односно он го има еден емоционален радар и ја прати атмосферата во семејството. Прати точно кој како се чувствува и се обидува на секој можен начин да го изрегулира, регулирајќи се себе си. Како? Ако ја види мама тажна, верувајте дека се ќе направи за да расположи. Ако го види нервозен тато, веднаш ќе почне да подготвува, да спрема или било што, само како би одржало со семејната, се извинувам, хомеостаза. Навистина многу тешко, многу исцрпувачки. Кои се предности на ваквите деца, односно деца кои што растат во ваквите семејства? Единствено, силното чувство на самостојност. Верувајте. Ваквите, ако слетнете перфекционисти во животот и сретнете личности кои се самостални, до толку самостални да можат апсолутно све сами, верувајте дека најверојатно потекнуваат од вакво семејство. Кои се ризици? Ризиците се однесуваат во насока на избегнување на атачмент со партнерот, значи ќе имаат потешкоти во изразување, во стекнување на доверба, во регулација на физичката и емоционалната блискост и далечина со своите блиски луѓе, со својот избраник и партнер, потешкоти во регулација и така натака. И сега стигаме на крајот, четвртиот родителски стил или авторитативниот, се извинувам, или демократски, како што јас љубам да го кажам, еден од најздравите, најрезилиентните, најизбалансираните родителски стилови. Зошто? Затоа што имаме апсолутен баланс помеѓу тоа колку се дава и колку се земе. Односно, децата се тие кои што се на родителите компасот или радарот. Детето е тоа кое што го регулира, односно му покажува на родителот кога треба да пристапи, кога треба да отстапи и така натака. Што тоа би значило? Овие деца се обсипувани со внимание и со љубов, со разбирање, јасно им се објаснати правилата, очекувањата од нив, доследни се кога казнуваат и објаснуваат казните, значи
доколку детето погреши со никаква постапка или, например, хипотетички кажеме, неа заврши својата домашна задача, што прават? Родителот ќе седне со детето и ќе образложи, ќе објасни, прво пред се ќе слушне зошто задачата не е завршена. Нема веднаш да влезе во дискусија и да осудува и обвинува, него напротив ќе остави простор детето да се искаже, да објасни, па потоа ќе образложи ситуацијата. Значи, детето има простор да ги изрази своите доживувања, постојано е охрабрувано, да истражува, да експериментира, да учи, велиме, во контролирана средина. Внимателно овие родители ги следат детските потреби и одговараат соодветно на нив, доследни се кажавме во дисциплината, во казнувањето и секако постојат јасни граници. Сега, да видиме кои се предности. Предности. Ваквите деца развиваат силно доживување и чувство на самодоверба, самовреднување. Учат да ги поставуваат, да ги почитуваат своите граници, границите на останатите луѓе, понатаму развиваат здрава регулација на себе регулирање и развиваат еден сосема здрав емоционален однос со својот родител, кој што подоцна представува сигурна база или основа за градење на другите релации во животот. Овдека како ризици единствено би напоменала или би кажала на родителите дека овој родителски стил од нив побарува доследност, побарува висока свесност, конзистентност и трпение. Драги родители, знам дека е навистина тешко, предизвикувачки, но како што кажа воедно ова и најисполнувачката животна улога, барем за мене. Затоа бидете трпеливи, бидете исполнети со љубов и разбирање и бидете тука за вашите дета. Прашањата кои што ќе бидат поставени доле во описот на видеото, ќе ви бидат guidance, чисто да видите во кој стил се пронаоѓате, да видите во која насока се движите, дали доволно добро ги разбирате, уважувате и почитувате децата. Исто така ве охрабрувам да го посетите нашиот Инстаграм профил, таму ќе биде поопширно објаснато, па доколку се пронајдете некои прашања се нејасни и не можете да ги одговорите, јас ве повикувам да дојдете, да се видиме и да се дружиме. До следното гледање, бакнежи, гушки и ве очекувам со нетрпение. Чао од мене!